Се прави ли воопшто нешто на оваа тема? Како не? Како не? Мислам, има некои интересни модели за македонски јазик. Ама ќе ти кажам, еве, ние во нашата фирма употребуваме библиотеки од Азур, од вештачка интелигенција, така да, да. Ама тоа е на ниво на користење, знаеш, не на генерирање на таква. Што се однесува до институционалното, знаеш, тука имаме проблем ние не од денес, од секогаш. Значи, ја, на пример, се нервирам кога ќе отидам било каде, во било која институција, што ме прашуваат, на пример, адреса. Што ме прашуваш адреса? Знаеш, човече. Еве ти го мојот матичен број. Ти треба све да знаеш, не треба ништо да ме прашуваш, знаеш. Граѓанинот мора конечно да го ставиме во позиција на кастомер на државата, а не некој што се, знаеш, се наведнува вака, па извинете. Таа трансформација кај нас не се прави, а во мала земја се прави многу лесно. Кој тип на операција е? Колку чини? Какви човечки ресурси се потребни на земја како Македонија? Што отприлика големината на Естонија, е потребно да имаме половина од тоа што се естонците сега? Види, мислам дека ако се прави во рамките на еден мандат, со издвојување на можда 10-12 милиони евра годишно. Толку. Да, не е тоа нека голема пара.